Точно 900.063 Бугари живеат во Индија. Изброено на Абакус и на Јонче Дигитронче. Точно 900.063, нема лага. Ќе речете, кај ги најде оние 63? Ко се брои, се брои. Тоа е духовно богат народ, Бугарите. Сакаат, патат од прецизност. Кога тврдат нешто, го тврдат со несоборливи факти. Ако Бугарите ти кажат дека има во Индија меѓу милијарда и 500 милиони луѓе, 900.063 Бугари мора да има. Толку се, не може да се. Ни поише, ни помалку. Уствари, поише може да се. Оти кај нив може за 24 часа да се појави друг исто така духовно задлабочен научник и да каже дека тие 900.063 се всушност 9 милиона и 63 илјади. А веќе у наредни 24 часа тие 9 милиона 63, некој трет научник, уште поспособен од овие двајца, да открие дека се 900 милиона 630 илјади 63. Ама она 63 на крај мора да се запази овај редот во овај алгебарската, како се вика, низа, таа бројчаната низа. Мора да се запази. Тоа е 63. Значи, ако има 900.063, следната е 9 милиона 600, овај, 900.963 илјади 63. Па 9 милиона 630 илјади 636 илјади 63, и така како се, да. И тоа не е случајно. Ако се открие дека од милијарда и 500 милиони индијци, дека барем 97% се Бугари. Зошто? Сега ќе ви кажам зошто. Значи, ја не знам само зошто Бугариве ме мразат, кога јас наоѓам такви факти за големината на нивниот народ, за величината на нивната интелигенција, за коефициентот на нивната интелигенција, треба навистина да ме сакаат, треба да ме викнат на гости во Софија, да гостувам по телевизија, оти моите докази често пати ги надминуваат оние на бугарските научници, што се однесува во докажување на големината на нивното потекло. Имено, за што се работи? Јас лично верувам дека оваа бројка од 900.063 Бугари во Индија, дека е безобразно мала во однос на вистинската бројка, која што јас сметам дека изнесува околу милијарда и 480 милиони Бугари од милијарда и 500 милиони жители кои живеат во Индија. Еве зошто. Книгата, една од водечките книги на хиндуизмот како религија, Багавад Гита, или во превод му доаѓа како песна на големиот господар. Во суштина тоа, во таа книга Багавад Гита се опишани три живи или пет беа, ајде три да кажеме, животни принципи до кои што треба да се држи еден човек за да биде високо, да има една вертикала во него, да има интегритет, да изживее здрав живот. И сега во суштина тоа Багавад Гита, што викаат индијциве, како што е до сега позната во науката, е диалог помеѓу Кришна и воинот Арјуна. Така се викал воинот. Е, се е тоа добро. Се тоа го проповедала светската наука дека е ова вака, но вистината е малку поинаква. Затоа јас не знам зошто Бугариве ме мразат и ми прават мемиња, кај што имам маица со југословенско знаме, па не знам, ме бркаат со некои книги за бугарско потекло, па ја како Форест Гамп бегам, па не знам, у лудница ме сликаат, па не знам, сечам, пилам некое дрво, појма немам. Ама измислуваат мемиња за мене. А јас сум им кажал, треба да ме сметаат како најдобар пријател на Бугарите, најголемиот пријател на Бугарите. Еве и зошто. Јас сум неколку копја над нивните научници во докажување на се бугарското, се бугарските корени на планетата Земја. За што се работи? Апропо ова, дека велам премала бројка е таа на Бугари во Индија, што бугарските научници открија дека се само 900.063. Еве зошто е таа премала бројка. Книгава што ви ја кажав, Багават Гита, нејзиниот наслов кој се крие пред, кој што го кријат пред бугарите, кој што сака светот да го лажира, да го фалсификува, кој што светот поправо го фалсификувал, го лажирал. Вистинското име на книгата Багават Гита е Баба Вангита. Баба Вангита, не случајно Баба Ванѓа Петрич, вамо тамо, мада и тоа не се знае дали била баш бугарка, али да кажеме бугарка. Баба Вангита, така се вика книгата, не Багават Гита. Тоа е измислена, фалсификувана историја да се направат бугарите мали пред очите на светот, да се покаже дека во Индија живееле некакви индици. Е, сега за што се работи? Значи, тоа е дијалог. Во суштина, не помеѓу некој тамо Кришна, некое суштество тамо, Бог со 16 раце, со 13 кура, не. И некој си тамо Арјуна, некој воин, глупости, фантазии на светската историја. Вистината е дека во Баба Вангита, оригиналниот наслов на книгата, се води дијалог меѓу богот Бугаришна и воинот не Арјуна, него меѓу нозе ќе те муна, оти си глуп. Така се викал тој воинот. Меѓу нозе ќе те муна, оти си глуп. А не Арјуна. Тоа е измислена работа. Значи, Багават Гита, да повторам. Ова можете, бугари, мое тврдење слободно да го шерувате сегде низ Бугарија, низ светот, низ Европска Унија, конечно да се открие вистината за вашата величина, вашето длабоко духовно спознавање преку хиндуизмот, кој што уствари бугаризам. Значи, ќе им кажете, на сите ќе им обзнаните овие мои докази, дека Багават Гита е Баба Вангита, книга за духовно спознавање, темелна во хиндуизм, тоест во бугаризм, во која се води дијалог меѓу Бугаришна и воинот не Арјуна, туку меѓу ноге ќе те муна, оти си глуп. Така се викал воинот. И сега само да кажам, кои се трите темелни принципи на Багават, тоест на Баба Вангита, ќе ја кажуваме сега по оригинал, затоа што е тоа изворно бугарска, българска, изворно българско учење. Основните принципи животни во Баба Вангита се должност, акција и духовно длабоко самоспознание. Све што имаат бугарите, тоа е тука вткаено во овие три животни принципи. Сега не ќам да звучам како овие нашиве, македонки, македонски бе, македонки, македонци, кои што проповедаат некој си здрав живот, животни индиски, овие хинду филозофии помешани со конфуцијанизам, со будизам, со боликурцизам и така натаму и така натаму, па ви го перат мозокот, па вие мислите дека кој знае какви мудрости кажуваат. Не бе, луѓе. Истиот принцип е како сега јас. Дури јас сум ви поненормален. Оти вада, моите тези се неоспорливи. Не можеш да ги бутнеш. Земи каков сакаш булдожер, не знам, Харпо, вклучи го Харпо, нема да ги урнеш моите тези. Ама овие нивниве ќе ги урнеш. Знаете, овие што ви на Facebook што ви продаваат муда за бубрези, многу животни филозофии, како треба вака, што треба да правите за да бидете, водите посреќен живот, у суштина тоа нема везе. Тоа се демагози кои што живеат далеку од она што ви го проповедаат на Facebook, а вие ги голтате кој да се многу паметни, а принципот е многу ист. Ќе земам малце целер, малце копар, малце пашканат, па малце ќе земам, појма немам, патлиџан ќе издробам, па ова, па тоа ќе го турам у лонец, па вода ќе ставам, па тоа ќе зоврие, па ќе ставам црвен пипер, па тоа малце овој зејтин, па тоа ќе дотурам мевце, малце кртинче колку да има унутра, па тоа така ќе го сварам, ќе го посолам, уште некои зачини тамо ќе му турам, и тоа вие го јадете, и многу е тоа така и да ти. Али, тие се шарлатани. Демагози. А ја ова што го зборам, мене има да ме слуша. Оти јас што ќе кажам, и поп што ќе отпее, тоа ви. Овие другиве се преваранти. Ја ако кажам дека Бугарите се небесен народ, дека во Индија живеат 98% Бугари, немој некој случајно да му паднало на памет да ги стави под сомнеж овие докази што му ги представив сега за Баба Вангита, за Бугаришна, за Махараџите. Махараџите. Во Индија, тоа е титула. Во Индија. Титула на индиските владетели. Глупости. Будали ве прават. Какви махараџи, махараџи. Ау, колку ми иде на нерви таа светска историја, тие излажирани факти против бугарскиот народ, против нашите пријатели, нашите соседи. Махараџи се викале, измислил некоја будала, само колку да се маргинализираат Бугарите во тој кастински хиндуистички систем во Индија. Тоа не се махараџи. Вистинското изворно име е Бугараџи, или после изведено од нив било Бугараши. Нели, махараџи, Бугараџи, Бугараши, од тамо доаѓа тоа Бугараш, Бугараши од махараџите. Тие се всушност биле, на индиски е Махараши, а тој уствари Бугараши изворно. Овај, да, Бугараши е изворното, уствари. Така е тоа некако изведено отприлика. Така да не се сомневате во ова. Значи, темелните принципи на Баба Вангита, од сега ќе ја кажувам во нејзиното изворно българско име, Баба Вангита, после Баба Ванѓа, фактички своите пророчки вештини, овие способности ги влече од Баба Вангита, од оваа света книга во хиндуизмот. Од Баба Вангита, и затоа е она Баба Ванѓа. Од тамо е тоа, овака. Да. А меѓу Баба Вангита и Баба Ванѓа од Петрич е Бугарамус. Бугарамус. Овој у Франција тамо што лечеше од чума у среден век, 1400 и некоја година, Франција. Бугаранција, така е изворното име. Бугаранција, а ова е Бугарамус. Каков Нострадамус? Нострадамус. Цел живот не лажат, постоел пророк Нострадамус. Бугарамус, не случајно Бугарамус го гледа овака воздигнувањето на Хитлер, кој што тој по грешка го наречува Химлер, значи главниот на СС единиците, а он ги помешува, место Хитлер вика Химлер, ама е Бугарамус, затоа што нели онаа позната германска кралска линија која ја окупирала Бугарија, кога виделе дека нема аер од Бугарија, нешто Русиве, Византија, ово, она, нешто Турција напади, она, и дошле германскиов цар ја окупирал или крал кој бил Бугарија, они така имаат фактички бугарашка кралска лоза, оти биле окупирани од Германци, они така после таа кралската лоза е нивна со Борис тамо втори, Симеон Саксбурговски, Накуровски и така натаму и така како се вика тој, не знам. Ова, од тамо е, од окупација, пак биле окупирани од Германците. Значи, она што се дешава 41-ва кога му седнуваат на ускутот на Хитлер, не е случајно. Они, кралската лоза, овој им ги издупил, им направил тамо деца, овој германскиов цар кој ги окупирал, како се викал, не знам, и им рекол: „Ајде, сега вие, ние ве протнуваме у нашава кралска линија“, они после затоа прават се што им се може. И ова денес што се влезе у ЕУ, тоа е голем дел завршена работа преку таа кралска крв, овај, таа кралска врска. Кралските семејства, знаете, во Европа се сегде поврзани, како и грчкото со британското, ова со германското и така натаму и така натаму. Затоа имаат предност, затоа се заштитени ко бели мечки. Немојте да мислите дека таа кралска лоза е случајна работа. Малце сега вака да ве збунам со други работи. Извинете, само што не ви продавам животни филозофии како нашиве филозофки на Facebook, што ви продаваат ова помии од разноразни филозофии, од конфуцијанизам, будизам, хиндуизам, сатанизам, па и христијанство ќе убацат тука, христијанско учење, и така една попара, една помија ќе ви даат, што вие мислите дека многу паметно конзумирате, дека многу здрава храна конзумирате, уствари везе нема. А у суштина тие самите се демагози, затоа што живеат далеку од она што го проповедаат. Тоа везе нема. Тоа се програми у глава сам. Одма да ви кажам. Морам да ги разбијам овие сваќања, дечки. Не можам да... Гледате ја. Ја кога кажам докази, кажам докази. И тоа е тоа. И кој ме свати мене сериозно е будала. Ој. Но се испушти. Не, напротив. Напротив. Сакам да ме сватите во мојата природна, вистинска, интелектуална длабочина и величина. Сакам да ми верувате. Да ве водам као стадо. Ја да бидам вашиот месија, вашиот Бугаришна, да, убаво, Бугаришна. Харе Рама, Харе Рама, Харе Рама, Бугаришна, Бугар, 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 Бугаришна, Бугаришна, Харе Рама, Бугаришна. Сега пак ќе кажат, Џукилеве, пијан сум бил. Мислам, замисле да јас од сабајле, да пијам ракија, каква бутност. Се овие бугариве, ете го, пак е пијан. Да ми се фатите за пијаниов, можете ли малце, а? Да видите колку сум пија. Е, бабе, не, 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 нема да се служиме со говор на омраза. Затоа јас го правам ова за бугарите. Да сватат дека јас немам ништо против нив, ниту сум имал, ниту ќе имам. Напротив, јас ги поддржувам на секој чекор во нивното докажување пред очите на светот дека се тие алфа и омегата на животот на земјината топка. Од нив потекнува се на планетата Земја. Треба тоа да го сватиме. Она кога гледате земјотреси, која има, тоа сметајте дека во истиот момент некој ги изнервирал бугарите. И затоа има земјотреси у светот. Кога ќе видите негде избил вулкан, рачунајте дека некој бугар се прејал љуто и прднал. Се од нив потекнува. А ако потече многу, овој, усвитена лава од вулканот, значи на некој бугар му пукнал хемороид. Од притисокот на прдежот. И тоа се случи ако имаш хемороид од притисок на прдежот. Она која пред она диареја, која се, она, која е притисокот прво се ослободна. И после имаш. Е, тоа се вулканите, драги мои. Учете бе нешто од мене. Учете, пичка ли му мат. Зашто ги слушате тие Facebook, Instagram, вагинални филозофки, бе, да ве учат за животот, бе? Појма немаат. Се сотираат од ебење, а вас ве учат како треба да се љубите у еден партнер, па тој партнер како треба да го водите, да биде, да изградите чиста и вонтелесна љубов и страст. Од време на време нормално да се плеснете, но генерално вашата љубов да биде бестежинска, да биде возвишена, да биде најмоќна. Вие и вашиот партнер, две во едно, океанот на животот да го осетите. А се сотираат од ебење кај стигнат во меѓувреме. А вас ве учат глупости. Турете им кур. Слушајте ме мене. Мене! Од мене лошо нема да видите. Нема. И вие, бугари, вие сте барем духовно продлабочени суштества, животните принципи на, овај, на Баба Вангита ги знаете на памет со векови. Еве, да не мислите дека зборам на памет или дека одеднаш сега ми текнало да ви помогнам во вашите напори да се прикажете во светот како спиритус мовенс на овој свет. Милениумски спиритус мовенс. Вие бугарите, или бугарус мовенс, како сакате. Да не биде дека само сега, ад хок нешто, ја вас ви излегувам во пресрет. Јас сега следното мое докази ќе изведам за Кина. Колку бугари има во Кина? Сега сум у фаза на истражување. Јас би сакал, би замолил, ако може, затоа што гледате каква голема работа вршам за вас, Бугари, колку се ставам во одбрана на тој ваш сеприсутен, сеопфатен български идентитет. Барам некој од тие вашите ментални институти, тие вашите исторически институти, да ме субвенционира во моето, ова го направив без пари. Ова за Индија, за Баба Вангита, за Бугаришна, за ова Бугараџите, овај Бугарашите, Бугараџи, Махараџите, Бугараџи, Бугараши, што се ова? Ја ова го направив про боно. Од мој џеп, ова исто. Но сега би сакал некој од вашите ментални институции, од вашите исторически институции, институти, да ме субвенционира во моето следно истражување, затоа што, јеби га, сега до Индија издвоив некои средства, бев и, овај, но за Кина веќе ми подснема средства, ако може само тоа истражување да ми го, овакво е, да ме помогнете. Да. И прво мислев, да, дојдов и до тој заклучок, тука малце ќе ве разочарам, овие Бугариве. Ова, мислев да барав докази за тоа дали индискиот слон е бугарски слон. У тоа колкави уши има, за малце ќе докажев дека е бугарски слон по ушите. Али да ви кажам право, ова, кога правев некои генетични истражувања, да, ушите малце тука има некои, овој, како се вика, гени, што може да наликува некое българско потекло по ушите да има, арно ама, она што моите докази дека се работи не за индиски слон, него български слон, падна у вода кога ја, овај, сега ако кажете му ја анализирав сурлата, ќе ме утепате од дупење. Али по сурлата се покажа, Бугари, дека е тоа уствари македонски слон. И не случајно Александар Македонски, која влегле у Индија, нели, која ова, се појавиле овие со слоноиве, Бугариве кога нападнале, Бугараџите, овој, тие со војската, овој, тие немале толку долги, тие немале ич сурли, имале атавизам од сурла како клиторис, вака, арно ама тогаш овие Александар фалангава почнал да ги прца слоновите и од тогаш после у наредни генерации, неколку генетски е докажано, сурлите им дораснали, дошле до овако, така да тоа денес е во суштина македонски слон, а не индиски слон. Само заради сурлата. Фала многу, пријатно.